ВМРО не му ја украде на СДСМ изборната победа, туку СДСМ на народот му украде една година живот, рече Никола Тодоров на синоќешната партиска трибина во Штип. Зашто велам ни зема? Што се смени за оваа една година? Освен тоа што проба преку креирање на политичка криза, преку креирање на проблем, да се стекнат со некој ефтин политички трик, да се стекнат со некој политички поен. Но гледајте што се случува. Не им успеа. За разлика од ова, на страната на ВМРО, освен народот, биле и делата. Во овој период невработеноста се сведе на 26,8%. Оваа влада за овој период од 2006 до денес отвори повеќе од 140.000 нови работни места. На 15.000 семејства им се отпишаа долговите во вредност од околу 30 милиони евра. 100 милиони евра опрема во здравство, нови амбулантни возила, реконструкции. Но ќе ги споменам и проектите во образованието, реконструирани училишта, градба на нови училишта. Само во Штип и Источна Македонија досега се инвестирани или во фаза на инвестиција се 400 милиони евра. Се она што го правиме ние во овој град резултираше со 280 проекти завршени за 2,5 години, а ние ветивме 125. Погледнете ги само нашите влезови од Три чешми, од Чардаклија, од кај Ново Село, се е асфалтирано, се е завршено. Завршивме многу водоводи, канализации направивме онаму каде не постоеле. Во центарот на градот, отиње ја средуваме, наскоро ќе почнеме брегалница. Значи, мултимедијален центар се гради, го направивме домот на младите, се гради дом за стари лица, го направивме и центарот за аутизам. Наскоро ќе правиме и детски градинки. На синоќешната трибина, освен што зборуваа политичарите, и слушаа и одговараа на прашања на граѓаните.